За вашето утрешно мени ви предлагаме да подготвите за предјадење коктел печиво како главно јадење јунешково гурмански сос, за десер колач тони. Гурмани, излезе новиот тематски број на списанието Храна и вино, матурски и други свечености. Подгответе се на време за одбележување на вашата матурска прослава со трпеза што ќе воодушеви секого и вкусни предјадења, главни јадења и десерти во кои ќе ужива секој. Не пропуштајте го новиот тематски број на списанието Храна и вино, матурски и други свечености. Веќе е во продажба. Од најниската точка на планетата, од местото за кое се водеа епски војни, од најчистото море во светот, 8 пати посолено и неповрзано со други мориња, оттаму ви ја носиме најквалитетната морска сол. Морска сол од мртво море. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Прв македонски антидиетален производ. Манџа за вкусна манџа. Мешавина на зачини за подготовка на нашите традиционални јадења. На лесен начин до неверојатно вкусни. Компир манџа, тавче гравче, сочно ќофте, гулаш, шпагети болонјезе. Почестете се со најдобрите телешка, шкембе и рибја чорба. Манџа за вкусна манџа. Хималајска сол. Содржи 84 елементи повеќе од обичната сол, кои се совпаѓаат со елементите во нашето тело. Овозможува 23 пати повеќе размена на вода во организмот од обичната сол, 84 причини повеќе и 23 пати подобра од обичната сол. Хималајска сол. Зачинка плюс. Произведен од органски сув зеленчук. Мирисни зачини со најдобар квалитет. Надополнет со калиумова сол и без адитиви. Тоа е рецептот за врвен зачин. Зачин К+. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите коктел печиво. Во едно тенџере го ставаме млекото и го оставаме на оган да се загрее. Во длабок сад кршиме две јајца и додаваме 200 мл масло за јадење. Посолуваме и додаваме две лажици шеќер. Млакото млеко го тргаме од оган и го ставаме на работната маса. Потоа смесата во садот ја матиме со жица и во садот го рониме квасецот. Го додаваме и млекото, и постепено додаваме од брашното замесувајќи помеко тесто. Тестото го месиме додека не стане мазно. Потоа го вадиме тестото од садот и го ставаме на работната маса. Уште малку го месиме тестото со рака и го разлекуваме во долга форма. Со остар нож, тестото го сечеме на еднакви парчиња. Парчињата тесто со раце ги месиме во топчести форми. Земаме поголем длабок сад и во него го дробиме сирењето. Потоа додаваме едно јајце. Мешаме со билушка. Со сукалка топчињата тесто ги расукуваме во долги форми. Потоа со нож го отсекуваме едниот крај од тестото и го лепиме врз другиот крај на тестото. Од страната од која го засековме тестото неколкупати го засекуваме со нож. Потоа врз корите ставаме од филот и ги виткаме кифлите. Тавата за печење ја премачкуваме со маргарин и во неа ги редиме готовите кифли. Дело тестото со раце го разлекуваме во долга форма и го врзуваме во јазо. Потоа, од долгите форми од тестото, со преплетување на тестото формираме цветови кои ги редиме на тавата. Правиме форми во вид на плетенка, како и во вид на спирали.
Вака подготвените кифли во тавата ги премачкуваме со четка со разматена жолчка. Потоа ги нарасуваме со ким и со сусам, а на секое парче печиво ставаме по едно парче маргарин. Тавата со кифлите ставаме во фурне да се пече 20 минути на температура од 250 степени. Потоа печивата од тавата ги ставаме во кокшничка за бело печиво. Овој рецепт ќе го најдете во новиот број на списанието Храна и вино, што веќе е во продажба. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Вранец со темно рубин црвена боја и арома на суви сливи, капини и рибизли. Се служи на температура од 16 до 18 степени. Од две посолени јајца, шеќер, изронет квасец, млако, млеко и брашно замесете тесто. Исечете го на парчиња, формирајте топчиња, развлечете долгнавести кори, засечете им ја едната страна, нанесете фил, цвиткете кифли и наредете ги во тава. Од долгнавести форми обликувајте јазди, цветови, плетенки и спирали. Наредете ги во тавата и премачкајте ги со жолчка. Наросете со ким и сусам, нанесете по едно парче маргарин, испечете и сервирајте. Добар апетит! За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите јунешко во гурмански сос. На даската за сечење ситно го сечкаме кромидот. Во тенџере на оган ставаме масло да се загрее. Во тенџерето додаваме една лажица маст. Го додаваме и сечканиот кромид. Сланината ја сечкаме на коцки. Откако кромидот ќе омекне во тенџерето, ја додаваме и сечканата сланина. Откако сланината ќе порумени, во тенџерето додаваме половина лажица црвен пипер. Чешнето лук го гмечиме со нож и го додаваме во тенџерето. Во тенџерето наливаме околу 500 мл вода. Додаваме и 100 мл вино. И ловаровиот лист го ставаме во тенџерето. На даската за сечење јунешкото месо го сечкаме на долгнавести парчиња. Потоа месото го посолуваме. Го нарасуваме и со мелен црн пипер. Потоа и месото го додаваме во зовриениот сос во тенџерето. Нарасуваме мелен црн пипер. Посолуваме. Го додаваме преостанатото бело вино. Оставаме да се вари на тивок оган додека месото не омекне. Павлаката ја ставаме во подлабок сад. Го додаваме брашното. Мешаме со лажица. Лимонот го сечеме на половина и го цедиме во цедалка. Го тргаме тенџерето од оган и го вадиме ловаровиот лист. Во тенџерето ги додаваме сенфот и шекерот. Додаваме и сок од половина лимон. На крајот во тенџерето ја додаваме павлаката со брашното. Промешуваме и го враќаме тенџерето на оган. По кратко варање, откако сосот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. На чинијата за сервирање го ставаме предходно сварениот ориз. Помеѓу оризот го ставаме предходно барениот прокелј. Потоа на чинијата го сервираме јунешкото во гурмански сос. Од преливот ставаме и врз оризот. Украсуваме со гранчиња Макдонос. Овој рецепт ќе го најдете во новиот број на списанието Храна и вино, што веќе е во продажба. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Каберне Совиньон со пурпурно црвена боја, дискретна овошна арома и мириси на вишна, малина и на суво грозје. Се служи на температура од 16 до 18 степени. На мешавина од маст и масло испржете го исечканиот кромид. Додадете ги коцките сланина. Откако ќе порубена, додадете ги црвениот пипер, лукот, водата, виното и ловаровиот лист.
Месото исечкајте го на многонамести парчиња. Додадете ги во зовриениот сос. Зачинете. Додадете го преостанатото вино. Варете додека месото не омекне. Тргнете од оган. Додадете сем, шеќер, лимонов сок и павлака размешана со брашно. Доварете додека згусне сосот. Сервирајте и украсете. Добар апетит! Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите колач Тони. Прво ги кршиме 6 јајца и ги двоиме белките од жолчките. Жолчките ги ставаме во сад за матење, а белките во поголем длабок сад. Во садот за матење додаваме 6 лажици шеќер во прав. Матиме со миксер. Откако ќе се растопи шеќерот, го исклучуваме миксерот. Потоа во садот за матење го рендаме чоколадото. Мешаме со лажица. Со миксерот пак ги матиме белките. Изматените белки ги додаваме во садот за матење. Во садот го додаваме брашното. Мешаме додека добиеме еднолична смеса. Тавата за печење ја обложуваме со хартија. Потоа во тавата го истураме тестото за колачот. Рамниме со лажица. Тавата ја ставаме во редна. Печеме 15 минути на температура од 200 степени. Тавата со испечениот пандишпан ја вадиме од ревна. Го оставаме пандишпанот да се изглади. Потоа со нож ги однепуваме краевите. Го превртуваме пандишпанот, ја одстрануваме хартијата. Го враќаме пандишпанот на лице и го сечеме на два дела. Во садот за матење ставаме хоплата. Матиме со миксер и додаваме 80 грама шеќер во прав и ванилиниот шеќер. Матиме додека шлагот ја добие потребната густина. Го додаваме и какаото. Повторно матиме со миксер. Потоа го филуваме првиот дел од пандишпанот. Врз филот го ставаме вториот дел од пандишпанот. Потоа го филуваме целиот колач. Колачот го сечеме на 8 дела. Преостанатиот шлаг го полниме во готварски шприц, со кој го украсуваме секое парче од колачот. Декорираме со чоколаден прелив. Едно парче од колачот ставаме на чинија за послужување. Овој рецепт ќе го најдете во новиот број на списанието Храна и вино, што веќе е во продажба. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладника вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје! Од жолчките изматени со шеќер во прав, рендана чоколада, изматени белки и брашно испечете пандишпан. Исечете го на два дела. Коплата изматете со шеќер во прав и ванилин шеќер. Додадете го какаото и со филот премачкајте го првиот дел од пандишпанот. Прекрите со вториот дел. Филувајте го колачот и сечете на парчиња. Украсете и сервирајте. Добар апетит! Од најниската точка на планетата, од местото за кое се водеа епски војни, од најчистото море во светот, 8 пати посолено и неповрзано со други мориња, оттаму ви ја носиме најквалитетната морска сол. Морска сол од мртво море.
Dobro je da znaš što stava svoja denje to. Začinka Plus. Proizveden od organski suv zelenčuk. Miristi začini so najdobar kvalitet. Na dopolnet so kaliumova sol i bez aditivi. To je receptot za vrven začin. Začin K+. Dobro je da znaješ što stava svoja denje to. Prv makedonski antidijetalen proizvod. Manđa za vkusna manđa. Mešavina na začini za podgotovka na našite tradicionalni jadenja. Na lesen način do neverojatno vkusni. Kompir manđa, tavče gravče, sočno kjofte, gulaš, špageti bolognese. Počestite se so najdobrite teleška, škembe i ribja čorba. Manđa za vkusna manđa. Himalajska sol. Sodrži 84 elementi poveće od običnata sol koji se sopanja so elementite vo naše to telo. Ovo zmožuva 23 pati poveće razmena na voda vo organizmot od običnata sol, 84 pričini poveće i 23 pati podobra od običnata sol. Himalajska sol. Гурмани, излезе новиот тематски број на списанието Храна и вино, матурски и други свечености. Подгответе се на време за одбележување на вашата матурска прослава со трпеза што ќе воодушеви секого и вкусни предјадења, главни јадења и десерти во кои ќе ужива секој. Не пропуштајте го новиот тематски број на списанието Храна и вино, матурски и други свечености. Веќе е во продажба. Се надеваме дека со нашиот избор на јадења ви помогнавме да се одлучите што вкусно да сготвите за утре, а за следната емисија ви подготвуваме. За предјадење Liptauer, како главно јадење ролувано свинско филе, за десерт кралска торта,